Почитувани граѓани, политиките на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, кои носат нови работни места, поголеми плати и повисок животен стандард, продолжуваат. Но сега уште повеќе и уште подобро. Последниот мандат се посветуваме на економијата како наш врвен приоритет. И токму затоа, таа е првиот столб во нашата програма. За следниот мандат отвараме нови 100.000 работни места и обезбедуваме повисоки плати за сите граѓани. Ако за само 2,5 години успеавме да отвориме над 67.000 реални нови работни места, веруваме дека за следниот мандат можеме да ја оствариме бројката од 100.000 нови работни места. Зголемувањето на вработеноста директно ќе влијае на намалување на невработеноста. Ако денес имаме стапка на невработеност од 16,6%, нашата заложба е до 2024 година да се намали за двојно повеќе и да го донесеме под 8%. Исто така, заложбите за раст на платите во сите сектори, за сите граѓани, продолжуваат и во следниот 4-годишен мандат. Се залагаме за минимална плата од 300 евра и просечна плата од 600 евра до крајот на следниот мандат. До сега покажавме дека со СДСМ платите и пензиите растат повеќе и побрзо, но ние можеме уште повеќе и уште подобро. Затоа, покрај платите ќе растат и пензиите, и тоа за 21%, распределено по години, 6% во 2021, 7% во 2022 и 8% во 2023 година. Минималната пензија ќе порасне од 8.000 на 10.700 денари. До сега мерките во земјоделството се покажаа како мощни и успешни. Затоа, продолжуваме по тој пат уште повеќе и подобро. До 2024 година обезбедуваме целосно бесплатна зелена нафта за сите земјоделци и двојно повеќе пари за поврат на персоналниот данок кон земјоделците. Во следниот мандат продолжуваме да вложуваме во инфраструктурата. Ќе изградиме 260 километри автопати, 300 километри експресни патишта, ќе изградиме 950 километри локални патишта, рехабилитации на 1500 километри постоечки патни правци, нови 500 километри водоводи и канализации низ целата држава. Ова се реални бројки во реална програма. Покажавме дека можеме, ќе потврдиме дека можеме уште повеќе и уште подобро. Почитувани граѓани, насочено и целосно посветени сме на развивање на држава која обезбедува достоинствен живот и пристојна живеачка за сите граѓани. Држава во која трудот на работниците се вреднува и плаќа. Држава во која младите остануваат и напредуваат и се на исто ниво со нивните врсници во Европа. Веруваме дека кога можевме за 2,5 години да ја извадиме земјата од финансиски колапс и да обезбедиме највисок раст на платите до сега, пат на невработеноста на рекордно ниско ниво, убедени сме дека во следниот мандат можеме уште повеќе и уште подобро. Благодарам.